Со новиот електроенцефалограф вреден 12.000 евра, од денеска здравствените услуги и квалитетот се подигаат за ниво повисоко во детското одделение во Штипската клиничка болница. Претставува дијагностичка метода која што е златен стандард за поставување на дијагноза на епилепсии кај деца и кај возрасни и многу битна алатка во следење на деца со разни видови на развојни нарушувања и хронични главоболки кај деца за кои што нема органска основа. Апаратот е донација од македонскиот Lions District 132 клуб. Донацијата е резултат од два планирани и реализирани проекти за донации во македонските здравствени институции. Јас како гувернер назначив комисија која што си ја направи набавката и многу сум среќна, посебно што денес сум тука и можеме да дадеме еден ваков вид на апарат, како што кажа началничката, апарат кој што досега го немало тука, апарат заради кој родителите ги носеле децата во Скопје. Иницијативата на клиничката болница за постојано подигање на квалитетот во работата е и овој чекор. Ние и понатаму, што со донации, што со сопствени средства, ќе вложуваме во медицинска апаратура, ќе вложуваме во кадрот кој што треба да го специјализираме. Еве, се надеваме дека веќе оваа година ќе пратиме дел од вработените на доедукација и на субспецијализација за овој дел од педијатријата, така да продолжиме и натаму да го задржиме чекорот и да го задржиме нивото на клиничка болница Штип како регионален лидер на здравството во Источна Македонија.